Јануарските осцилации на температурата не се добре дојдени за земјоделските култури. Експертите советуваат производителите на зелка и компири да преземат превентивни мерки за заштита од времето кое, според синоптичарите, повторно ќе донесе снег. Знаеме дека голем број на земјоделци, особено овдека во Струмичкиот регион, веќе започнаа со раногринарското производство. Голем дел од нив немаат се уште и немаат затоплување, па затоа најчесто се садени зелката, во тек е и садењето на компирот. Со цел овие ниски температури да не предизвикат и да не трпат растенијата одредени повреди, односно одредени шокови, препорачува е да се заштитат со дополнително покривање на зелката и компирот со агрофилц, тоа е специјална текстилна материја, кој што со чиишто помош температурите најчесто се подигаат за 5 до 8 степени Целзиусови. Според Ивановски, земјоделците треба да користат и агрохимиски мерки за да го поттикнат растот на своите засадени култури. Но нормално вакво покривање може да се изврши и кај салатата, дорека кај пиперот, доматите, краставиците не се препорачува употреба на агрофилц поради повреда на централната папка. Нормално ќе ги подсетиме земјоделците да пазат и на редовна заштита на самите растенија, кој што се извршува кога времето е сончево во самите фолии, а за оние земјоделци кои што се од типот на лозари, овоштари, каде што нормално растенијата се во фаза на зимско мирување, мој совет, моја препорака е дека се уште има можност и се препорачува употреба на прихранување, односно внесувањето на основните ѓубрива, кои што убаво е да се комбинираат со покрив минералниот дел да содржат и специјални микробиолошки ѓубрива, а со цел да на стартот на вегетација растенијата да се снабдат со потребните хранливи елементи. Инаку од ресорното министерство очекуваат 15,5 милиони евра инвестиции и отворање на 100 нови работни места во приватните агрокомпании врз основа на закуп на државно земјоделско земјиште на над 3 хектари. Според ресорниот министер, големиот интерес што го имаше на овој оглас покажува дека постојат поволни услови за инвестиции во земјоделството и оти се враќа до вербата кај домашните агрокомпании во институциите.